Во ова издание, дел од помалите партнери на СДСМ самостојно во собранието, колку на вистина е стабилно владиното мнозинство. Некои држави почнуваат да се отвораат, предводи Израел кој вакцинираше над половина од населението. Женско предприемништво, сопственички на ресторани во Калифорнија со заеднички проект. Останете со нас, ќе ви кажеме повеќе. Поздрав од Вашингтон, ова е гласот на Америка на македонски јазик, а јас сум Никола Крстик. Минатата недела собранието изгласа доверба на владата и тоа на барање на премиерот Зоран Заев. Само неколку дена подоцна, помалите партнери на СДСМ поднесоа предлог закон со кој што бараат целата земја да биде една изборна единица, а претходно најавија и самостојно действување во парламентот. Мики Трајковски разговараше со аналитичари, што значи ова за стабилноста на владеачката коалиција. По Либерално-демократската партија, чијшто пратеници од неодамна почнаа да делуваат самостојно во парламентот, односно независно од СДСМ. Сега тоа го прави и Демократскиот сојуз. Александар Карджаловски од Македонскиот центар за меѓународна соработка вели дека ова е логичен чекор на помалите партии во владината коалиција со цел да добијат на поголемо значење поради тесното парламентарно мнозинство. Прашањето е дали ова од краткорочни побуди за добивање на она што стандардно се нуди или се прави со помалите коалициони партнери за функционерски места или директорски места во државниот систем, или е посериозно поместување како подготовка за следните избори, евентуално што велите и вие, евентуално прегрупирање во рамките на овој парламент. Крджаловски сепак смета дека ова е повеќе подготовка за избори, но генерално вели ова што се случува не е добро. Бидејќи ќе се сведува на да не речем на утрени, меѓутоа на натиго го политика на дневна основа за мали добивки за секоја од партиите, како што гледаме дека се случуваат, со барањето на беса, например, за личните карти. И аналитичарот Петар Расовски вели дека ова е прагматичен потек на помалите партии. А дали тоа се врзува со најавите на ВМРО-ДПМН за ново парламентарно мнозинство во моментот не знаеме, бидејќи доколку ВМРО-ДПМН е создаде ново парламентарно мнозинство, тогаш не му требаат ни помалите партии, ниту му требаат предвремени парламентарни избори, ништо. Не им е потребно, туку можат сами да создадат влада. Така што мислам дека во моментот се работи за повеќе политичко делување кој ќе има возможи некаков понезависен имидж и бренд, одошто разслојување на коалицијата. Ваквата ситуација дополнително ќе го искомплицира функционирањето на собранието, кој повеќе од еден месец беше нефункционално поради неможноста да се обезбеди потребното мнозинство. И компромисите кои ќе бидат неопходни за да се задржи парламентарното мнозинство и исто така ќе се зголемуваат. Тесното мнозинство и постојаните политички предизвици со кои се соочува владеачкото мнозинство ќе направат тензиите во собранието и комплицираноста на функционирањето на коалицијата да остане. Мораше да се направи поголем напор од СДСМ за поширока владина коалиција. Тоа значително ќе ги намалеше овие турбуленции кои не се случуваат во последниве месеци, а ќе придонесеше кон функционален парламент. Не знам колку ова ќе додржи, ама секако не придонесе кон решавање на многу проблеми во државата. Од ЛДП велат дека ќе продолжат да ја поддржуваат владата, додека Павле Трајанов дека делувањето како независен пратеник е различно од напуштањето на парламентарното мнозинство и од ИДС е дел од него. Од Охрица, гласот на Америка, Мики Трајковски. Дел од државите низ светот почнуваат да ги укинуваат ограничувањата откако вакцинираа голем дел од своето население. Предводник засега е Израел. Трговските центри во Израел се отворија прв пат по месеци карантин и рестриктивни мерки за заштита од COVID-19. Ограничен број на луѓе е дозволено да бидат во продавниците во исто време. Други места, како хотели и теретани, се отворени само за израелците, кои имаат така наречени зелени пасоши, кои представуваат потврда дека лицето примило 2 дози вакцина или оти го прележало вирусот. Мати Ариел е собственичка на 7 теретани во државата, во кои членуваат илјадници граѓани. Сите биле затворени изминатава година, а вработените биле на неплатено отсуство.
Ги мотивираме луѓето да се вакцинираат, бидејќи сакаат да се вратат во теретана. Но има многу луѓе кои согласно правилата не можат да бидат вакцинирани, како оние под 16 години. Тие се казнети, а треба да вежбаат заради физичкото и менталното здравје. Дозволата да влезат во салите за вежбање е една од мотивациите за вакцинирање што им се нудат на младите во Израел, кои за разлика од постарите, почесто одбиваат да учествуваат во масовната кампања за вакцинација во државата. Тел Авив и другите градови на локациите за вакцинирање обезбедуваат бесплатни безалкохолни пива, фалафел, сендвичи и пица. Дојдов да примам вакцина против COVID-19. Градските власти на Тел Авив излегоа со одлична идеја да ги привлечат младите да се вакцинираат во бар, а како благодарност за тоа да добијат бесплатно пиво. Интензивните двомесечни напори на Израел за вакцинирање покажаа одлични резултати за вакцината на Pfizer според изјавите од Министерството за здравство. Како дел од договорот според кој владата купи доволно вакцини за целото население, Израел се согласи да ги сподели незините податоци со Pfizer. Видовме ефективност каква што беше забележана во тестирањата на Pfizer и Moderna, околу 95%. Ако се земе предвид колку луѓе се хоспитализирани, ефективноста е уште поголема. Заштитата е солидна. Министерството за здравство на Израел вели дека по 2 дози вакцина, израелците виделе дека ризикот да се заразат со корона се намалил за 98,5%, а ризикот да бидат хоспитализирани за речиси 99%. Но дури и со овие статистики, израелските здравствени лица велат дека отворањето на државата мора да се одвива постепено и оти носењето маски и социјалното дистанцирање ќе продолжат да важат и понатаму. Денеска е 8 март, меѓународен ден на жената. По тој повод следува сторија за жени предприемачки од Калифорнија кои се обединија за да спроведат заеднички проект. Бритни Вајес работи во бизнис со ресторани уште од 18 години. Таа почнала од резервирање маси, пошто останала менаџерка и на крај го трансформирала незиниот мал ресторан Герила Такос во ексклузивен ресторан во Лос Анџелес. Подоцна сватила дека било корисно што останала во контакт со други жени во овој бизнис. Беше тешко на почетокот што немав соработничка да ми даде совет, но секоја година се појавуваат повеќе жени во индустријата, повеќе главни готвачки и работнички, што многу ја олеснува работата. Откако почна пандемијата и ги погоди рестораните, Вајес и други жени во овој бизнис организирале фестивал на храна наречен Во однос на неа. Во рок од 10 дена повеќе од 100 сопственички на ресторани во Лос Анџелес ги рекламирале и промовирале бизнисите на секоја од нив. Тие дури понудиле храна од менијата на така наречените сестрински ресторани. Сите поминуваме низ тежок период, особено жените кои се мајки. Например, недостасува детска грижа, поради што мајките треба да седат дома, да ги чуваат и да им помагаат на децата со училишни обврски, покрај тоа што мора да го водат и бизнисот. Следно нешто што во однос на неа планира да го направи е да организира настан за собирање донации, за да може организацијата да обезбеди грантови за ресторани во Лос Анџелес во собственост на жени. Членките велат дека целта е едноставна, да се обезбеди финансиска помош без исполнување на какви било услови. There is a moment now with the pandemic where you have to look for your strength. Сега е момент кога мора да се фокусираме на нашата сила. На сите овие собири на жени видовме дека има витална енергија која ни треба за да обстанеме и да се поддржиме во ова тешко време. Преку ова женско пријателство сваќаме дека сите сме во иста ситуација. Членките на Во однос на неа исто така си нудат меѓу себе обука и менторство, поддржувајќи се во овие тешки времиња. Тоа е се за ова издание на Newsflash. Следете ме јутре на истото место и во истото време. Поздрав од Вашингтон.